Дозволете ми да ја започнам и отворам оваа конференција. Пред се, почитувани екселенции, представници на меѓународни организации, почитувани гости, соработници, учесници на денешната дебата, би сакала да ве поздравам од моје лично име и од име на Фондацијата Отворено општество Македонија. Јас сум Нада Наумовска, проектен координатор во Фондацијата Отворено општество Македонија и би сакала да ви се заблагодарам за вашето присуство денес и за покажаниот интерес да се дискутира на една значајна тема како што е денешната. Оваа дебата е поттикната од четвртата законска интервенција која во рок од 4 години се прави во полето која ја регулира така наречената лустрација, која требаше да представува процес што ќе го помогне и забрза демократскиот развој на Република Македонија. Ја организираме дебатата затоа што сметаме дека е неопходно да се дискутира оваа тема и надвор од Собранието на Република Македонија. Пред се, затоа што законот беше проследен со бројни контроверзии, почнувајќи од двете одлуки на Уставниот суд со кои беа укинати речиси 1/4 од одредбите на законот за лустрација, селективното постапување на Комисијата за верификација на фактите, појавувањето на досиеа вон институциите на системот, како и долгите судски процеси за заштита на правата на наводните соработници со органите на државната безбедност. Особено е значајно овој закон да биде дискутиран од страна на општата и на експертската јавност, затоа што е потребно да се преиспита оправданоста на постојаното проширување на овој закон врз се поширока група граѓани на Република Македонија, како и да се преиспита во која мера законот овозможува расчистување со наследството на пореснешниот режим на државно уредување или во поголема мера отвара простор за легализација на политичка пресметка. Ова е впрочем и денешната тема на која ќе разговараме. Пред да започнам со дискусија, би сакала да ви информирам дека беа доставени речиси 100 покани, меѓу кои и до пратениците кои се членови на матичната собраниска комисија, која ќе го разгледува деновиве овој предлог закон, а тоа е Комисијата за политички систем и односи со заедниците, како и покана исто така беше доставена и до комисијата која го мониторира работењето на службите за државна безбедност. Покана да ни се обрати доставивме и до координаторката на пратеничката група, која во вторникот го достави до Собранието овој предлог закон. Меѓутоа, од пратеничката Силвана Бунева добивме информација дека поради нејзина ангажираност и зафатеност со други обврски, таа нема да биде во можност денеска да ни се обрати. Затоа, со цел да добиеме основни податоци за тоа што опфаќа предлог законот и кои се основните разлики од овој закон кој сега се предлага, врз кој интервенираше Уставниот суд, Данче Даниловска, координатор на правната програма на Фондацијата, ќе биде прв говорник и на информативно ниво ќе ве запознае со содржината на законот. Ова е битно и зашто настанот се пренесува на веб порталот www.vživo.mk, каде што во живо ќе може да биде следен овој настан надвор од оваа сала. Потоа ќе ги поканам Жарко Трајановски и професор Гордан Калајджиев да дадат своје мислење за предлог законот, пред се во поглед на политичкиот контекст во кој овој закон се носи, но и во поглед на тоа колку овој предлог закон овозможува почитување на човековите права загарантирани со Уставот на Република Македонија. Во втората сесија ќе разговараме повеќе за процедуралните аспекти на предлог законот, но и за тоа какви беа досегашните слабости во процедурална смисла и дали тие оставаат простор за правична постапка за заштита на правата на наводните соработници со службите на државната безбедност. Последната сесија ја посветуваме на прашањето какви се процедурите врз основа на кои поставуваат службите за државна безбедност некогаш и денес, односно дали доминираат разликите или сличностите во постапувањето. Дали она што до вчера значило дозволена соработка, од утре ќе значи ретроактивна можност за казнување на оние кои на легален и дозволен начин соработувале со органите.
Ќе дискутираме и за тоа дали предлог законот може да има контраефект во смисла на дестимулирање на граѓаните да се работуваат со полицијата и при поседување информации за криминални дела. Пред да и дадам збор на Данче Даниловска, која веќе ја најавив, би сакала да му дадам збор и на извршниот директор на Фондацијата Отворено општество Македонија, кој утрово доби допис од европски парламентарец поврзан со нашата денешна конференција на која вие ќе учествувате. Повелете. Благодарам, Наде. Добар ден на сите. Јас сакам да го прочитам писмото од господинот Андреј Ковачев, шеф на бугарската делегација во Европскиот парламент и подпредседател на Комитетот за надворешни работи. Тоа писмо, таа порака дојде доцна сношти. Ние не успеавме да ја преведеме. Така што јас во живот ја преведувам на македонски и заради преносот. Меѓутоа, оригиналот на англиски можете да го слушате на слушалките, ќе биде читан од кабината од преведувачите. Драг господине Милчин, би сакал да ви честитам на иницијативата да организирате утрешната конференција за Законот за лустрација во Македонија. Надминувањето на комунистичкото минато и отворањето на комунистичките архиви беше една од клучните препораки во овогодишната резолуција на Европскиот парламент врзана за извештајот на Европската комисија за Македонија во 2011 година. Европскиот проект гарантираше мир, слобода и просперитет на нашиот континент во последните декади и проширувањето беше направено како ветување дека оние нации од Централна и Источна Европа, дека нациите од Централна и Источна Европа ќе го добијат местото што го заслужуваат во обединета Европа. Солунскиот Европски самит во 2003 направи ветување, посветување за проширувањето да го опфати и Западниот Балкан. Тоа беше следено од успешното затворање на подпишување на договорите за стабилизација и асоциација и тоа поттикна прогрес за многу земји на нивниот пат кон членството во Европската Унија. Европскиот парламент беше посветен поддржувач на европската интеграција на Македонија и на земјите на Југоисточна Европа. Во неговите резолуции Европскиот парламент препорача демократска промена, ги охрабри реформите, особено потребни за да се изградат силни институции и да се надмине економската заостанатост. Ви посакувам успех во вашата иницијатива за поттурнување кон напред на дебатата за запознавање, знаење на објективната историја на Македонија. Јас можам да зборувам од горшливото искуство на мојата земја Бугарија, на која и требаа многу години за да ги надмине ретроградните влијанија на бившите комунистички тајни служби. Не е тајна дека многу често во Источна Европа по 1989 година вистината за историјата и за активностите на комунистичките режими беше внимателно скриена. Тоа се случуваше низ такви обскурни начини што стариот претходниот режим успеа да задржи својата рака над политичките, економските, академските, медиумските и социјалните сфери на животот. Исто така е добро познат факт дека оние екскомунистички земји кои брзо и решително ја прекинаа врската со мрачните практики на комунистичките тајни служби, направија брз прогрес политички и економски и беа на брзиот колосек на евроатлантските интеграции веќе во средината на 90-тите години. Иницијативата на цивилното општество и владите да фрлат светлина на објективната историја на комунистичкото минато и на транзицијата кон пазарна економија и демократија е препорачлива. Историјата треба да ја знаат сите граѓани. Ова е неопходно, исклучително важно, значи,
за да се прават информирани, аргументирани политички избори. Избори не во смисла на гласање, туку бирање на политики правци и така натаму. Отворањето на архивите на комунистичкото минато и објавување на соработниците на тајните служби е деликатен, но неопходен процес за консолидација на демократијата. Тоа е процес кој создава многу поделби во едно општество, бидејќи, но демек тој мора да издржи, да го оствари сонот за слободата и просперитетот и да го помине патот од комунистичка диктаторска идеологија до парадигмата на 21. век за транспарентност, инклузивност и демократско владење. Интересно е дека колку поисточно се оди од Берлин, толку подолг и потежок станува овој процес. Јас останувам со надеж дека утрешната, значи денешната конференција, исто како и работата на Институтот Отворено општество во Македонија, ќе придонесат за напредок во демократската консолидација и надминување на сенките на минатото. Јас верувам дека овој процес е најефективен кога е надгледуван од цивилното општество и мотивиран од европските вредности на слободата, транспарентноста, политичкиот плурализам и правдата. Уште еднаш ви посакувам среќа на настанот, искрено ваш Андреј Ковачев. Се надевам дека не направив некоја материјална грешка во преводот. Јас имав толку. Благодарам. Ви благодарам, Влада, што ни го пренесовте она што е напишано во писмото што го достави европратеникот Андреј Ковачев и кој уште еднаш нагласи во своето писмо колку е значајно да се дебатира на оваа тема и кој повторно му дава легитимитет на граѓанскиот сектор да биде активен учесник во процесот на носење, дискутирање и мониторирање на овој закон и процес. Во меѓувреме пристигна и пратеникот господин Тито Петковски, кој ја председава со комисијата која го мониторира работењето на службите за државна безбедност, па само да ви посакам добри ден и да ви се заблагодарам што дојдовте. Данче Даниловска, како што кажав, ќе се обиде да ни даде основни информации за тоа што опфаќа предлог законот кој беше доставен до собранието во вторникот и од прилика да ни каже кои се основните разлики помеѓу овој предлог закон и оној кој сега е во сила. Повели Данче. Благодарам, Наде. Бидејќи тоа ни е целта да продискутираме дали овие новини предложени во предлог законот се всушност одлика на принципите како што и беше кажано, тоа е целта на законите за лустрација, да биде мерка која што ќе придонесе во развојот на демократијата, демократските институции, владењето на правото и заштита на слободите на граѓаните. Значи, бидејќи беше и кажано, и знаеме дека лустрацијата е процес на справување со минатото, со цел да се одбележат и отстранат можностите за натамошно кршење на човековите права во актуелниот општествено-политички систем. Дали овие принципи се следени во предлог законот кој што е во собраниска процедура? И воведничарите и сите присутни ќе имаат можност да го кажат своето мислење. Јас ќе пробам да сублимирам што е ново. Според предлагачот, предлог законот, односно сега насловен за определување на услов за ограничување на вршење на јавна функција, пристап на документи и објавување на соработката со органите на државната безбедност, е заснован на начелата на законитост, професионалност, независност и транспарентност. Во првата глава од законот уреден е периодот на опфатот, односно ќе ги опфати лицата соработници од 2 август 1944 до денот на отпочнување на примената на законот за слободен пристап до информации, односно 1 септември 2006. Во предлогот е уредено дека објавувањето на соработката со органите на државната безбедност ќе се однесува на 3 категории лица: лица кандидати за носители на јавна функција или јавно овластување, лица носители на јавната функција и јавното овластување и поранешни носители на јавни функции или поранешни сегашни вршители на јавна дејност и јавни овластувања. Со законот се уредува дека како изворни информации се сметаат и оригинални документи чувани од поединци или правни лица
и предадени на комисијата како и од државните органи без оглед на прописите и актите за рокот на нивно чување или уништување и класификација. Она што е новина, во опфатот на лицата се однесува на лица со нив поврзани, кои се стекнале со над 5% од капитал во предпријатијата со општествена собственост, согласно Законот за трансформација на предпријатија со општествен капитал. Потоа, новина е дека ќе бидат лицата опфатени, основачи, носители и раководни функции во органи и тела, вработени новинари во радиодифузно друштво и непрофитна радиодифузна установа, кои имаат дозвола за вршење на радиодифузна дејност и основачи, носители и раководни функции во органи и тела, вработени во друштвата на печатените медиуми. Дополнително, ќе бидат опфатени председателите, заменик председатели, членови на органи и тела на политички партии, поглавари и членови на органи и тела на верски заедници и религиозни групи, и основачи и членови на органи и тела на организации од јавен карактер. Важно е да се напомене дека со овој закон, со предлогот, ќе биде проверена соработката на лицето, евидентирано во досијата на органите на државната безбедност во Република Македонија, но и цивилните и армиските органи на државната безбедност на СФРЈ, како таен соработник, оперативна врска или таен информатор, при оперативно прибирање, известување и податоци што биле предмет на обработка, чување и користење. Дополнително, со предлог законот, утврдена е соработка на лица, утврдување на соработката на лицата е значајно што ќе бидат собрани податоци во оригинали, иницијативи и представки, а можат да ги достават трети лица. Втората глава, онака како што е структуриран предлог законот, се однесува на формирањето на Комисијата за верификација на фактите и нејзините надлежности. Имено, со предлог законот се овозможува Комисијата овој пат да ја води постапката за пристап до документите, до откривање на документите на органите на државната безбедност и нивна употреба. Комисијата ќе има надлежност овој пат да собира, истражува, анализира и оценува документи кои содржат информации за кршење или ограничување на основните права и слободи. Од политички и идеолошки причини до 91, но од политички, идеолошки и партиски причини од 91 до 2006. Таа ќе има надлежност да објавува имиња на лицата чија соработка со органите на државната безбедност ја утврдува, при што нивните лични податоци, овој пат според предлог законот, како што е уредено, нема да представуваат лични податоци во смисла на важечкиот закон за заштита на личните податоци. Комисијата според законот ќе покренува постапка само по иницијатива на трети лица овој пат. При извршувањето на нејзините надлежности може да бара и да добива бесплатни информации од органите на државната безбедност, државните органи и органите на локалната самоуправа, но и од физички и правни лица. Комисијата ќе води регистар за кој што е надлежна да го објави, тоа е новината, на веб страната. Во главата обврски на граѓаните институции уредена е надлежноста, должноста, на физичките и правните лица и институциите кои поседуваат оригинални документи на органите на државната безбедност да ги достават до комисијата. Во предлог законот е уредено дека физичките и правните лица и институции не смеат да објавуваат ниту на друг начин да ги откријат документите или делови од нив кои утврдуваат соработка на лицата со органите на државната безбедност. Во спротивно, во казнените одредби на предлог законот предвидена е парична казна, односно казна затвор до 1 година. Во петата глава во предлог законот е уредена постапката за утврдување и објавување на соработката со органите на државната безбедност. Па така, според член 28, ново уредено дека комисијата веднаш, а најдоцна во рок од 3 дена по завршувањето на постапката за проверка на лицето и негово известување за тоа дека поседува доказ за соработка со органите на државна безбедност, решението со кое што ќе ја утврди неговата соработка ќе го објави на веб страната. На веб страната комисијата ќе ги објави и решенијата со кои што се утврдува соработка со органи на државна безбедност на лице кое е било носител на јавна функција. Во ова решение ќе бидат содржани целото име и презиме, матичниот број, датата и место на раѓање, псевдоними кои ги користел и документи кои биле употребувани како доказ за негова соработка со органите на државната безбедност, јавната функција или јавното овластување за кое е кандидат да го врши или го вршал,
Иако решението е веќе објавено на веб страната, предлог законот уредува против решението може да се поведе постапка пред надлежен суд заснован на начала на приоритетност и итност. Предлог законот уредува дека податоците за лицата за кои со решение комисијата ќе утврди соработка со органите на државна безбедност нема да бидат објавени само ако лицето е починато или кога ќе ја повлече својата кандидатура или поднесе оставка од носител на јавната функција. Главата 6 се однесува на пристапот до документите на органите на државната безбедност. Со предлог законот новина е што пристапот до документите на органите на државната безбедност вклучува лична проверка на документите од секое лице за кое што се собрани информации, правење на копија од документите и разоткривање на идентитетот на лицето таен соработник. Но уредено е дека секое лице има право на пристап до документите, секое лице во Републиката има пристап до документите на органите на државната безбедност, чувани во државниот архив, за научно истражување и образовни активности, согласно одредбите за Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. Со главата казнени одредби и со ова и привршувам, се припишува кривична одговорност овој пат за тој што ќе изврши прикривање, замена, бришење, додавање, уништување или неовластено објавување на податоци поврзани со соработка на лица на органи на државна безбедност, како и за тие што овие активности ќе ги поттикнат. На крај, во преодните и завршните одредби, предлог законот заклучува дека Комисијата за верификација на фактите, која што е сега актуелна, престанува со истекот на мандатот за времето за кое што е избрана, но согласно актуелниот закон, односно таа во незиниот состав ќе работи до 2019 година. Се надевам дека кусо ги представив само новините кои што се по одлуките на Уставниот суд. Ви благодарам. Ти благодарам, Данча. И покрај тоа што на сите вас ви беше доставен предлог законот за кој денеска дискутираме и покрај тоа што најголем дел од вас се познавачи на темата за која дискутираме, сепак мислам дека ова беше неопходен вовед за да се започне денешната дискусија и се надевам дека беше доволна провокација за магистар Жарко Трајановски да продискутира на темата што носи новиот закон за лустрација, како тој гледа на повторното проширување на законот по 91-ва, повторно проширување на опфатот на законот, односно на лицата кои ќе бидат предмет на лустрација. Така што, Жарко, повели секако други прашања кои според тебе се значајни да се покријат. Благодарам на поканата. Како еден од учесниците и во расправата која што се водеше во Уставниот суд околу овој закон, би сакал да поздравам тоа што во последната одлука Уставниот суд конечно даде некоја дефиниција што представува лустрацијата, која што мислам дека треба да се прочита, за да не лутаме повеќе во однос на тоа што е лустрацијата. Вика, лустрацијата опфаќа поединци кои ги кршеле или ги ограничувале основните права и слободи на граѓаните од политички или идеолошки причини, заради остварување на материјална корист или погодности при вработување или напредување во службата во претходниот општествен политички систем. Значи, зборува за претходниот општествено-политички систем. И тука се подразбира поединци кои што на друго место има споменато во одлуката, директно или индиректно учествувале. И ваквото поимање на лустрацијата се подпира на фактот што го утврдува Уставниот суд, дека претходниот систем се заснувал на еднопартиско владење и направен систем кој овозможувал жртвите да не можеле да ги остварат своите права, а извршителите да не можеле да бидат соодветно казнети. По ваквата дефиниција се поставува најлогично прашање: кои се жртвите на поранешниот систем? Кои се извршителите на повредите на нивните човекови права и дали тие се опфатени со овој закон за лустрација што нам ни се предлага? Јас ќе почнем од жртвите. Мислам дека не треба воопшто да ги забораваме жртвите во
процесот на лустрација, ние некако ги забораваме цело време. Колку што знаеме, колку што ни е познато, а тоа и фондацијата го дозна со барање за пристап до информации, дека во архивот има досија на лица, значи жртви, кои се нешто под 15.000, 14.700, не знам колку. Значи тоа се, да ги наречеме потенцијални жртви од идеолошки и политички причини. Колку што мене ми е познато и на луѓето со кои што се консултирав, на нив им е познато дека има само една рехабилитирана жртва од поранешниот систем, а тоа е Методи Андонов Ченто. И затоа мислам дека треба тој момент да се потенцира, дека ние до сега немаме донесено закон за рехабилитација на жртвите од поранешниот режим, а дека продолжуваме упорно со лустрацијата, иако само лустрацијата е само еден од аспектите на справувањето со минатото, односно еден од постојните инструменти на транзицијската правда. Другите можни инструменти се отварање на судски случаи против поранешните извршители, меѓутоа има и други инструменти за кои што сега не би зборувал, затоа што излегуваат од темата. Меѓутоа, примерот на Ченто е илустративен и затоа Ченто е признаена жртва. Околу него нема сомнение. Кои се извршителите? Мислам дека тоа прашање треба да се задржиме. Според мене, значи, бидејќи Уставниот суд подразбира луѓе што директно учествувале во повредувањето на правата на Ченто. Кои се тоа луѓе? Според мене, тоа се луѓето кои што издале наредба за политички прогон над Методи Андонов Ченто. Луѓето кои што директно учествувале во спроведувањето на таа наредба, значи министрите, да речеме, министерот на полиција, ако директно учествувал, агентите на службите на државна безбедност кои што ја спроведувале таа наредба и нивните предпоставени. Потоа, на трето место, лицата кои што донеле судска одлука, односно судска пресуда Ченто да биде затворен, иако знаеле, а имаме сознание дека знаеле, дека пресудата е однапред подготвена и дека казната е однапред партиски утврдена. И дури на четврто место јас би ги ставил оние лица кои што во улога на информатори и тајни соработници на тајната полиција давале информации, врз основа на кои информации потоа е воден судски процес против Методи Андонов Ченто. Значи, јас тука разликувам 4 вида на извршители, на луѓе кои што директно учествувале во повредата на правата на жртвата. Зашто го кажувам ова? Затоа што конкретната вклученост во повредата на човековото право е клучен критериум за да можеме да зборуваме за лустрација на некоја индивидуа, како учесник во повредата на човековото право. Сега, ние започнавме некој процес на справување со минатото, каде што, прво, жртвите никаде ги нема. Не се појавуваат, што е многу симптоматично. Да речеме, пред 4 години жртвите присуствував на една средба на жртвите од Голиот оток, кој што одбележа тогаш 60 години од резолуцијата и укажаа на тоа дека нема закон за рехабилитација на тие жртви. Меѓутоа, поминаа 4 години, не ги гледам, да речеме, жртвите на Голиот оток да се сега вклучени во процесот на лустрација или да се споменуваат. Тоа е многу симптоматично. Ни не достигаат жртвите, а зборуваме цело време од нивно име дека правиме лустрација. Сега, овој нов закон доаѓа како резултат на тоа што Уставниот суд укина одредени одредби од претходниот закон со известни образложенија. Мислам дека треба да ги имаме предвид одлуките на судот и да ги видиме од тие образложенија. Прво, во однос на опфатот по 1991 година, кој што беше, исто тој опфат беше присутен и во претходниот закон во одредбите кои што беа укинати. Според Уставниот суд, протегањето на лустрацијата по 1991 година нема уставна оправданост, затоа што опфатот по 1991 година значи за нив
негирање на вредностите и институциите изградени во Република Македонија во согласно со актуелниот устав и доведување под сомнение на функционирањето на правниот систем, односно владењето на правото, како темелна вредност на нашиот уставен поредок. Односно, експлицитно Уставниот суд констатираше веќе повреда на начелото на владење на правото со опфатна илустрација што оди по 17. ноември 1991 година. Тоа го констатираше и пред и во 2010 година. Меѓутоа, пак некои луѓе учествуваа во директно кршење на Уставот. И сега се поставува прашањето. Која е одговорноста на тие лица кои што по 2010 година, како што утврдува повторно судот, го повредија начелото на владењето на правото во Република Македонија? Значи, мора да ја побараме одговорноста на тие лица. И која ќе биде одговорноста сега на овие лица кои што повторно сакаат да го повредат начелото на владењето на правото во Република Македонија? Тоа во однос на опфатот по 1991 година. Во однос на кои лица треба да бидат опфатени со лустрацијата. Во однос на минатиот закон кој што беше укинат, Уставниот суд укажа дека кругот на лица е проширен во однос на првичната верзија и тоа и на лицата кои биле носители на јавна функција не се починати и тогаш се запраша која е смислата на нивната лустрација. Имајќи предвид дека лустрацијата значи процес на справување со минатото, со цел да се одбележат и отстранат можностите за натамошно кршење на човековите права во актуелниот политички систем. Односно дека целта на лустрацијата е заштита на еднината, а не справување со минатото само по себе. И експлицитно утврди Уставниот суд дека таквите одредби кои што се сега укинати, одредбите кои што опфаќаа лица кои што биле поранешни носители на јавна функција, дека со таквите одредби и со таквото спроведување на лустрацијата биле повредени нивните права, дека тие биле жртви на дискриминација, дека бил повреден нивниот морален интегритет и достоинство и дека биле ставени во нееднаква положба. Значи, сите лица кои што претходно беа опфатени, а кои што биле поранешни носители на функција, имаат сега, еве да го кажеме тоа, одлука на Уставен суд, популарно новинарите го викаат тоа тапија, дека биле жртви на дискриминација, дека бил повреден нивниот морален интегритет и достоинство и врз основа на тоа тие можат да бараат, како и секоја жртва на повреда на човекови права, обештетување за тоа што нивните човекови права биле повредени со спроведувањето на овој закон од страна на Комисијата за верификација на факти. Значи, сега практично ние имаме уставно-судска одлука која што идентификува жртви не на поранешниот комунистички режим, туку жртви на сегашната работа на Комисијата за верификација на факти. Трет битен момент од одлуката на Уставниот суд е тоа што утврди инволвирање на државата во работењето на граѓанскиот сектор, односно повреда на правото на слобода на здружување, затоа што со претходниот закон беа опфатени и лицата од граѓанскиот сектор. Односно, беа на некој начин принудени со оглас на Комисијата за верификација на факти, нели, и лицата од невладините организации да дават задолжителна изјава за дека не биле соработници. И друго, четврт момент, главен, дека со претходните законски одредби, значи кои што беа укинати, се ограничувало правото на приватност при вработување во приватниот сектор. Значи, и во однос на тоа даде своје сознание. И сега ние што сме сведоци, како ништо да не било, како да немало никаква одлука на Уставниот суд со која што се идентификуваат и констатираат неколкократни повреди на човековите права, како ППП, ништо да не било, повторно имаме закон со неидентични, меѓутоа слични законски одредби, од кои што е јасно, според досегашните одлуки на Уставниот суд, дека и тие одредби ќе ги повредат човековите права на определени лица. За кои одредби станува збор? Повторно, според сегашните одредби, лустрацијата, опфатот на лустрацијата се однесува и на лица кои што биле носители на поранешни функции.
Значи, истите аргументи што претходно на 2 пати ги даде Уставниот суд, важат. Односно, Уставниот суд веќе констатираше дека правата на тие лица се повредени, дека тие биле дискриминирани, значи некој сега продолжува активно, настојува да продолжува да ги нив да ги дискриминира и да ги претвора понатаму во жртви на процесот на лустрација. Потоа, значи, веќе претходно посочи Уставниот суд дека не сме да има инволвирање на државата во граѓанскиот сектор, односно дека државата нема никакви ингеренции да уредува, да нормира, да воспоставува правила во граѓанскиот сектор. Повторно го прави со овој закон со одредени одредби тоа предлагачот, односно пак поттикнува на прекршување на уставното право на слобода на здружување. И повторно имаме една проблематична одредба која што навлегува во вработувањето во приватниот сектор, затоа што наметнува услов сега на определени лица кои што се носители на некој капитал, тоа е приватен сектор, така, и тие лица може да останат без работа како резултат на тоа што доколку Комисијата за верификација на факти утврди нивна соработка. Значи, повторно ќе имаме случаи на прекршување на нивните права согласно тоа што претходно во претходната одлука го констатираше Уставниот суд. Оттаму, значи, мора да се даде предупредување дека веќе Уставниот суд констатираше бројни повреди на човековите права и некој упорно настојува тие повреди да се продлабочуваат и тоа да бидат законски, тие повреди со законска поддршка. Она што исто битно да се нагласи е дека во самиот предлагач на почетокот на законот дава дефиниција на лустрацијата која што понатаму не ја почитува. Еве како ја дефинира во предлогот. Отстранување на опонентите на демократијата и на оние кои ги кршеле човековите права во поранешниот режим. Значи, поранешниот режим. Законот, согласно сегашните одредби, би требало да се применува до 1 септември 2006 година, некаде тука во тоа време мислам дека Никола Груевски стапува на премиерската позиција. Значи, се што било пред Никола Груевски да дојде на власт, било поранешен режим. Тоа прашање ќе го поставиме сега. Така испаѓа, затоа што по дефиницијата на предлагачот на законот, тоа е дефиниција која што, значи, е отстранување на опонентите на демократијата и на оние кои го кршеле човековите права во поранешниот режим. Значи, ние ќе дојдеме во една ситуација дека сме живееле до 1 септември 2006 година во комунистички режим. Тоа е практично една од последиците на ваквото поимање на лустрацијата. Другиот, исто така, ваквото поимање на лустрацијата, кое што ја одолговлекува до 2006 година, не е само несогласно со сваќањето на интерпретацијата на Уставниот суд, туку и се препораките на Европарламентот. Европарламентарците во последната резолуција за Македонија побараа објавување на имињата на агентите кои што се поврзани со тајните служби на поранешна Југославија. Не случајно се споменува дека станува збор за агенти на поранешна Југославија, затоа што едноставно станува збор за режимот на поранешна Југославија, односно оној период кога Македонија беше дел од Југословенската федерација, а службите кои што работеа во Македонија беа интегриран составен дел од југословенските тајни служби. Значи, ваквото поимање на законот сегашно со предлозите не е само несогласно со Уставот, туку и со конкретните препораки на европарламентарците. Понатамо, и на крај само околу тоа би се задржал. Овој закон, она што мене најмногу ме фрапира, е дека не ги опфаќа, практично не го опфаќа она на кој што најмногу инсистира препораката од резолуцијата на
европарламентарците. А тоа е објавување на имињата на агентите. Сега ќе се поставува прашањето кои се агентите на тајните служби и оние кои што биле поврзани со нив. И дали се тие опфатени со овој закон за лустрација? Според моите сознанија, тие не беа опфатени ниту со претходниот закон за лустрација, ниту пак се опфатени со овој закон за лустрација. Затоа што со овој закон се опфатени, значи, под број 1. Тајните соработници, сега е наведено и оперативните врски, плюс додадено, така? Меѓутоа, луѓето кои што биле вработени практично како агенти, а кои што биле најдиректно вклучени во повредата на човековите права, тие луѓе не се опфатени со овој закон. Сега, се поставува прашање во јавноста колку имало, така, дали имаме ние некои сознанија колку имало такви агенти, колку имало тајни информатори и колку луѓе, да речеме, фигурираат воопшто под графата некакви информатори или соработници или доушници или како веќе ќе ги наречеме на тајната полиција, на тајните служби. Според одредени сознанија кои што мене ми се познати уште од 2006 година, а на кои што предупредува одредени луѓе кои што биле вработени во службите, е дека во СДБ имало вработени, еве ќе цитирам ја само еден исказ, околу 3000 регистрирани оперативни врски и соработници. Додека пак во службените материјали се среќавале преку 100.000 полициски доушници, така ги нарекува овој извор. И сега се поставува прашањето. Како? Дали овие луѓе ќе бидат опфатени? Значи, не зборуваме сега за агентите тука. Агентите не знаеме колку ги има. Никој до сега не дал бројка колку агенти биле вклучени од 45-та година до сега во прогон, во политички прогон. Туку само се зборува за оние кои што се соучесници во прекршувањето на правата. И што предупредува овој извор? Вика, огромен дел од тие 100.000 луѓе кои што се среќаваат како извори на информации во полициските досија, вика, се злоупотребени, бидејќи несвесно и без нивно знаење се евидентирани како кодоши на тајната полиција. И тоа, вика, СДБ го прави тоа на начин што нејзините агенти очекуваат во секој време да слушнат безбедносно интересен податок. По ова следува службена белешка, во која мора да се наведе изворот на информации и така некако соговорниците на агентите на СДБ преку ноќ несвесно се евидентираат како душници на тајната полиција. Сега. И повторно станува збор тука само говор за оние кои што се соучесници во некаква повреда на човековите права, а се забораваат или се ставаат на страна оние кои што се директно извршители, оние кои што наредувале политички прогон, оние кои што спроведувале политички прогон, а практично намета се само оние кои што давале информации. И сега тука на крај со тоа би завршил, дали давањето на информација од страна на одредени луѓе може да повреди активно, дали повредува некој човеково право, може да повреди во одредени ситуации, меѓутоа, клучната повреда настанува од извршителите, од агентите, а агентите на тајните служби повторно не се опфатени со овој закон за лустрација и затоа јас мислам дека овој закон и оваа верзија на лустрацијата е фарса. Благодарам. Ти благодарам, Жарко, што еве ни возможи прилика да слушнеме нешто повеќе за последната неодамнешната одлука на Уставниот суд, која во голема мера укинува одредби од постојниот закон за лустрација. Исто така уште еднаш потенцираше за на некој начин едностраното спроведување на процесот на справувањето со минатото, со тоа што се заборава да се постапува на одреден начин, односно да се рехабилитираат жртвите на поранешниот систем и не се постапува во судски случаи
за утврдување на повредите на човековите права од страна на оние кои биле нарачатели на ваквите постапки. Јас би го повикала сега професорот Гордан Калајджиев да се усврне на оној аспект од предлог законот кој се однесува пред се на објавувањето на досијата во целост, како и објавувањето на решенијата за лицата кои ќе се утврди дека се практично неподобни за вршење на јавна функција. Исто така може да го разгледаме и аспектот на не сваќањето на личните податоци како лични податоци во рамките на овој закон. Тоа беше нешто на што обрнавте особено внимание кога го работевте последниот закон за кривична постапка, па може да разговараме во врска со тоа. А и особено ќе биде за нас значајно да дискутираме за тоа како го гледате задолжителното повикување на разговор на секој обичен граѓанин пред Комисијата за верификација на фактите. Дали тоа на некој начин значи повторно воведување на информативните разговори кои знаеме дека повеќе не се ни во законот за кривична постапка. И нормално нешто што вие плюс сметате дека е неопходно да се дискутира. Благодарам. Кога бев поканен да учествувам во ова јавна дебата, прво си помислив зошто би си губил времето, собствено и вашето време, за да се бавам со одново со прашања за кои ги има на некој начин згазена историјата, осуди и прашања на стариот режим со кој што од кој што не делат веќе повеќе децении. Меѓутоа се покажува дека ова е убава прилика да се искористи како придонес во јавната дебата за актуелните општествени состојби за кои што вреди да се дискутира, а тоа е градењето на правната држава и владењето на правото, заштита на човековите права, напредување на демократските процеси. Се разбира и од аспект на евроинтеграциите, иако ја нив не ги сметам како нешто што е цел само по себе и мислам дека погрешно ги поставуваме реформите во врска со евроинтеграциите заради евроинтеграција. Мислам дека ние тоа го правиме пред се заради напредување на состојбите и без тоа. Дали се прашањето е наистина на трибината исто така провокативно за тоа дали се работи за злоупотреба на демократските процеси. Мислам дека токму тоа е поводот да се запрашаме дали сега навистина денеска имаме правна држава, дали имаме владење на право, дали овие органи кои што се намножија во Република Македонија со значени овластувања како Комисијата за лустрација, навистина придонесуваат за демократијата и заштитата на човековите права или се стануваат алатка на неизвршната власт. Можам да констатирам дека за жал овие органи не даваат доволно гаранции за заштита и напредување на човековите права, туку се злоупотребуваат на некој начин за справување со политички неистомисленици и се една алатка во на некој начин на фронтална борба што се остварува низ повеќе алатки, вклучително и некои други механизми кои што би требале начално да го напредат човековите права и демократијата и владењето на правото, како што е, например, борбата со организираниот криминал и корупцијата, кои што гледаме заедно со илустрацијата, многу често се користат за нешто сосема друго и се претвараат во алатка, инструмент за борба не само меѓу политичките елити за власт, тоа би било уште и најмалку страшно, туку практично се алатки за пресметување на овие со медиумите, со граѓанското општество. И сега ова најновото, што до сега беше прикриено, сега станува поотворено и конечно и борбата за превласт во економијата или борба меѓу политичката актуелна елита и така наречените олигарси.
Ова не се непознати процеси, може да се забележат, за нив се пишува и во други држави, во Русија и во други од овие младите демократи. Мислам дека во досегашната дебата, вклучително и ова со Уставниот суд, беше запоставено прашањето на процедурите како многу важен инструмент за гаранција на човековите права. Еден познат автор има кажано дека историјата на човековите права е историја на процедурите. За жал, наместо Македонија да се фокусира кон тоа да го напреди независното судство, кое што би требало да биде главен заштитник на човековите права и слободи, добар дел од сериозни одлуки препушта на вакви квази тела, кои што гледате се изродуваат во определени некакви нови инквизиции. Постапката пред овие тела и начинот на кој што се спроведува и во стариот закон, и во новиот закон, представува еден класичен пример за инквизиторна постапка, во која што лицата што се обвинети немаат можност да се бранат, во која што не се почитува нивното право на одбрана, на расправа во која што ќе имаат честна прилика да се бранат од некакви обвиненија против нив, бидејќи би требало да ги штити, односно би требало за сите да важи презумцијата за честен граѓанин, која што државата, доколку има сознание или тврдења за тоа, треба да ги урне. Јас нема сега детално се задржам на процедурите, бидејќи тоа е предвидено за попладневната сесија, меѓутоа неколку главни прашања се наметнуваат како многу важни за целиот овој процес, а тоа е дека не само што не се прочитуваат човековите права во смисла на фер судење во овие процедури за некаква си морална осуда, туку овие процедури де факто по својата природа се многу блиски или во многу елементи се во суштина казнени процедури, бидејќи содржат по природата на делото за кој што луѓето се обвинуваат и санкциите, односно нивната тежина, практично представуваат еден вид на казнена постапка, што е признаено и во повеќе пресуди на Европскиот суд за човекови права. Мислам дека во Македонија ова инаку јасно прашање во практиката на судот во Страсбур и во други меѓународни инструменти не е доволно експлоатирано од проста причина што луѓето се можеби збунети затоа што нашиот устав експлицитно не го споменува правото за фер судење, иако тоа, јас сум длабоко убеден, е изразено низ други одредби, особено овие основните гаранции за фер судење, но и вредностите на кои што се повикува уставот, признаени во меѓународното право, а правото на фер судење е една од основните гаранции. Значи се работи, гледате, за голем, широк круг луѓе, сериозни санкции. Тоа е многу важно, бидејќи за низа професии, практично новинари, професори и други професии се јавува резултатот од оваа постапка и санкционирањето е практично речиси еднаков со казнената санкција според кривичниот законник забрана за вршење на професија, дејност или должност. Од тука, уствари, прашањето за кое што вреди да се дебатира е тоа да се прашаме како ние паднавме на ова условно кажано дередже, наместо да имаме напредување овие процеси да бидат гаранција за заштита на демократијата, ние да восстановиме механизми кои што со инструментите и гаранциите што ги обезбедуваат се под нивото на оние што ги осудуваме. Мислам во прв ред на процедурите. Второ, во крајна линија е многу интересно и две контроверзни сериозни прашања има врзани со службите за безбедност. Едното е начелно, кое што исто така би го свртел кон иднината, а тоа е добро прашање дали овие нашите служби за безбедност денешни
се восстановени според стандардите за професионална служба која што е сервис на граѓаните, а не сервис на врвот на политичките елити. И одговори на прашањето дали ние знаеме денеска чии воопшто политики ти остваруваат, дали за тоа имаме можности да направиме некакви дали за тоа имаме сериозни критериуми и стандарди. Какви овластувања имаат овие служби, бидејќи тие едноставно немаат никакви правни прописи за нивните овластувања и се служат со едноставен трик дека овие служби во нивната работа ќе применуваат полициски овластувања, а тоа е речиси невозможно или не одговара едноставно на природата на нивната работа и активности. И не можам ако не да не се прашам за прашањето кога гледам пратеникот Тито Петковски конечно за актуелното прашање кому овие служби одговараат и дали воопшто не имаме било каков сериозен надзор и контроли над ова, што е сериозно прашање кое што би можело да се дебатира од аспект на гаранциите за приватно согласно повторна Европската конвенција за човекови права, која што бара овие служби да бидат изложени на постојана ефикасна контрола, а нам ни е добро познато дека практично не постои никаква контрола, освен контрола на тој политички врв, кому тие веројатно му служат. Нашата правна неписменост, меѓу другото, е олицетворена и во овој дел и во самиот факт што законот за внатрешни работи кој што уредува, кој што се носи на иницијатива на ова министерство и уредува оваа проблематика од аспект на контролираниот, уредува како собранието ќе врши контролата врз министерството. Пазете, законот што го предлага и кој што се однесува на контролираниот, уредува прашањата како собранието ќе врши контролата, што е, се разбира, перверзно. Предпоставувам дека во вториот дел повеќе ќе се задржиме на овие прашањата за стандардите за докажување и целиот овој проблем со инквизициони елементи во оваа постапка, која што не носи кон второто прашање врзано со службите, а тоа е како документи на службите, на кои што ние воопшто не им веруваме, бидејќи тргнуваме од тоа, поаѓаме од тоа дека тие се работеле политички мотивирани, прогонувале луѓе, не се придржувале на никакви процедури и од тука се однапред секоја соработка со нив и нивното делување го осудуваме генерално. Како се доведуваме до тоа да во нашата процедура, што денеска ја спроведуваме во 21. век пред оваа комисија, ние им веруваме на документите на овие служби без нивна проверка, значи се зимаат здраво за готово, што е еден од најкритичните проблеми и за тоа како се остварува во оваа процедура, значи таа не само што нема дури ни тужител, толку инквизиторна, барем овие во Полска има некаков јавен комисионар таму, како им се вика, што игра улога на еден вид обвинител. Овие се и обвинителни, и бранителни, и суди, значи типична инквизициона постапка, во која што немате ни изведување на докази. Значи се зборува за некакви проверки, дали постојат докази, а доказите, односно доказните средства или некакви докази непроверени од тајните служби, стануваат факти. Смислата на процедурите и на тоа зошто уопште користиме процедури за да ја легитимираат постапката, е во тоа дека ни за соодветните давање на соодветна адекватна и доволна прилика да се тестираат доказите против лицето, ние ќе добиеме исход кој е достоен за почит. Значи, се работи, гледате и за прашање, што во законот е проблематично уредено, кој го има не само товарот на докажување, туку и кој е стандардот на докажување во оваа постапка. Во оваа постапка практично немате стандардно докажување, бидејќи просто нема ни процедура соодветна за докажување, така што тоа навистина е сериозна грижа. Значи, ние низ процедурите со тестирањето на доказите во една
постапка во која што двете страни најмалце ќе имаат можност да ги тестираат доказите, ќе дојдеме до она што не доаѓаме до совршен исход никогаш, но она што за да осудиме некого, да му наметнеме некаква санкција, па нека и морална, а камоли овие што се сериозни, каде што луѓето ќе изгубат својата професија, мора да биде она што се нарекува надвор од разумно сомневање, beyond reasonable doubt. Значи мора државните органи да докажат за солидна процедура, со солиден квантитет и квалитет на докази, дека некој лице на вистина соработувало. Освен тоа, како да се предпоставува дека таа соработка по дефиниција била штетна и ги резултирала со кршење на човековите права. Гледаме во овие процедури дека никој не докажува дека имала вистинска штета по човековите права. Како да секоја соработка е штетна и дека секоја соработка со овие служби била толку штетна што се кршеле човековите права, што се разбира само по себе е нелогично. И во крајна линија и целата ова работа е контрапродуктивна, бидејќи се фрла во јавноста се создава една слика дека било која соработка со државата, со државните служби, не само овие за безбедност, туку и со полицијата, на луѓето им се зима за зло и дека се со тоа некакви кодоши, наместо да се градат државни органи на кои што им веруваме, да се градат процедури кои што ќе придонесат за доверба на јавноста, за луѓето да соработуваат со полицијата и со државните органи во борбата со криминал, со се што е лошо и неприфатливо. Вака имаме ние и од овие процеси еден контраефект, дека и во иднина практично никој нема да сака да соработува со службите и конечно тука ќе завршам во однос со ова прашањето што го е поставено за информативните разговори. Знаете дека тие беа долго време предмет на дебати за тоа дали тие се воопшто може да се осваруваат на база на ваква коректна соработка во смисла на придонес на граѓаните во борба со криминалот, или тие по дефиниција, ако немаме гаранции, ќе бидат злоупотребувани од полицијата. И ние уште не можеме да излеземе или полека излегуваме од тој базичен однос на недоверба во полицијата, кој што де факто е вграден и во нашиот устав. Нашиот устав е веројатно многу сериозно граден врз базична недоверба во полицијата, што се разбира негативно се одразува во секоја ефикасна борба со криминалот. И допрва треба да разговараме, ова можда една од приликите да се дебатира за тоа, дали дојде време да се надминат определени фалинки во некои одредби од уставот, кои што навистина се нерешливи. Пример за ова е прашањето за соработката со службите во уставната одредба на член 12 од уставот, кој што зборува за тоа дека државните органи не може да бараат изјава од граѓаните. Ние тоа се разбира не го толкуваме дека ова се однесува на судска постапка, бидејќи тоа би го блокирало правосудниот систем кога луѓето не би требало да сведочат пред суд, и го толкуваме дека е во склоп на недоверба кон полицијата, но и тука наоидуваме на соодветни проблеми, така што треба да градиме механизми за доверба, а не да ја продолбочуваме оваа недоверба. Објективно во нашиот правен систем во моментов не постои правна обврска за соработка со граѓаните со полицијата, дури во казненото право. Па од тука би можело по аналогија да се постави прашањето зошто или како би можело да се восстанови ваква обврска за соработка со комисијата. И што би значило ова визави позицијата и правата на граѓаните кои што нема да се одзват на поканата, бидејќи тоа не е јасно решено во законот, ниту експлицитно се санкционира, како што можете да забележам, таа несоработка. Меѓутоа, доволно е на луѓето, они се јавуваат и кога знаат, односно кога немаме ситуација дека има некаква правна обврска да соработуваат со полицијата, самата можност да ги повикуваат полицијата резултира со истражувањата на терен покажуваат дека луѓето скоро 100%, да кажем, повеќе од 90% од случаите се одзиваат, бидејќи едноставно имаат таква перцепција
дека мора да се озват, имаат едноставно живеат со една страво почет према државата. И тоа е прашање за кое што вреди себе. Дали ние сакаме да продолжиме да живееме во таа атмосфера во која што граѓаните наспроти државата ќе немаат механизми да ги заштитат, туку ќе мислат дека се изложени на едно ветрометина на арбитрерности на државните органи. Благодарам, ќе се надоврзам подасно. Да. Му благодарам и јас на професорот Калајджиев. Веќе навлеговме според агендата во времето посветено за дискусија. Меѓутоа, само ќе потенцирам неколку моменти на кои тој обрна внимание, а тоа е пред се потребата за фер постапка во рамките на сите постапки во кои се утврдува прекршување на човековите права. Особено во ваквите, како што ги нарече тој квази тела, во кој се оди до таму што со решение на Комисијата за верификација на фактите може да се дојде и до неможност за вршење на дејност или должност. Нагласи дека граѓаните немаат должност според ниту еден закон да соработуваат со органите на безбедноста и со полицијата, а овде дури нели се работи за орган кој воопшто не е дел од полицијата, тука е независен орган, па останува да видиме дали ќе поставит граѓаните на Република Македонија однос на доверба или на недоверба и страво почит кон органите. Имаме отприлика половина час, 35 минути за дискусија. Би ве замолила оние што сакаат да дискутираат да се пријават за дискусија, да се представат кога ќе се пријават за дискусија. И јас би ве замолила, како и секогаш, да бидете концизни во своите излагања. Прв, еве, заговорник се јавува претедникот Тито Питковски, повелете. Благодарам. Добра можност е да разговараме на оваа тема, мощна е сензитивна, нели, но ние не разговараме. Ние сепак правиме монолог, како што ми изгледа, не само ова, а сите други дебати што ги организираат невладените организации, бидејќи власта не доаѓа на дебат. За нив дебатите се изгубено време, а може би ќе се соочат и со некои непријатности, па да ја дознаат вистината. И за овој закон, секако, јас ќе имам можност како пратеник во собранието да учествувам во парламентарната дебата, комисиска, и многу ќе ми користат овие идеи што овде ќе беа презентирани. Но чувствува за потребно да истакнам само неколку работи во прилог пред се на она прашање и дилема, додуше не беше дилема на професорот Калајджиев, дали ние имаме правна држава и дали функционира правната држава и правниот систем. Јас веднаш ќе кажам, немам. Мислам, тоа не сум открил ништо ново, вие тоа често го чувствувате, многу мина од вас преку колумните, новинарски коментари и така натаму, тоа го констатират. Но јас само ќе изнесам неколку примери во потврда на тезата дека немаме правна држава и не функционира тој правен систем. Само ќе ве потсетам, непосредно после победата на ВМРО после 2006 година и првите закони кои што беа оценети спротивно на Уставот од страна на Уставниот суд, Владко Ѓорчев во името на владеачката партија излезе, па добро, ние победихме на изборите, што има тамо некој уставен суд да ни кажува како ние треба да работи. Значи не треба коментар. Дали кое е местото на Уставниот суд во нашиот систем и така натаму, мислам дека излишно е да говориме. Второто е, министерката за внатрешни работи беше посочена работата на Комисијата за контрола врз работата на безбедносните служби. Ја каниме 6 месеци да дојде на седница на комисија да ни објасни што се случи практично, дали е злоупотребен или прекршен законот за следење на комуникации при затварањето на лидер на една политичка партија. Таа апсолутно го игнорира собранието и писмено говори дека се е во ред со закон. Кога побараме да идеме да видиме таму каква е, дали навистина е се во склад со законот, не ни беше дозволено. Само говорам, не сакам да елаборирам, многу мина од вас е во тек, за односот на власта, на извршната власт кон собранието, како контролор, нели,
законодавната врз извршната власт. Дали можеме да говориме за некоја парламентарна демократија? Дали може да говориме за моќ на парламентот да промени некои состојби на пленарната седница на собранието заради неодговорното однесување на министерката, кога побаравме одговорност, политичка одговорност се разбира, бевме осудени од парламентарното мнозинство како си земаме за право да ја навредуваме министерката. Понатаму, видете што се случи. Вчера во собранието парламентарното мнозинство не дозволи да се донесе законот, измени и дополнување на законот за трговски друштва со можност да се прикажува структурата на капиталот и учеството и на малите акционери. Значи, тоа е државна тајна. А со овој закон се дава можност да се влезе во душите на луѓето и на страниците на социјалните мрежи да се луѓето блатат, да се срамотат и така натаму, само заради тоа што припаѓаат на некоја друга политичка партија. И конечно четвртиот пример како тие сваќаат правната држава околу парите. ВМРО-ДПМН за последната кампања потроши многу повеќе пари, меѓутоа за 3,5 милиони пари нема покритие, 3,5 милиони евра. И нити информира собранието, а според законот имат врска сите политички партии на својата веб страница да ги истакнат изворите, значи донаторите, висините, како ги потрошиле парите, изворите и така натаму. Сите достави единствено владеачката партија, тоа не го истакне на својата веб страница. А на моето пратеничко прашање во собранието директно до премиерот ми одговори од кај се парите и дали вие ќе кажете како стекнавте, како дојдевте до тие пари, бидејќи наспроти вас го имате Социјалдемократскиот сојуз кој што позајми пари од Комерцијална банка, си зема кредит и кажа од каде ги позајмил парите и си ги враќа. Дали вие можете јавно да кажете од кај се парите? Парите се позајмени, како и секоја позајмица, ние ќе ги вратиме тие пари. Може да мислите што се случува сега Голгота. Само завчера една фирма текстилна од Прилеп соопшти дека отпуштила на принуден одмор 400 работници затоа што државата не и вратила ДДВ во износ од 660.000 евра. А колку такви има тажни приказни, тоа е сосема друго. Но најтрагично од се е што законот создава врска веднаш по исплатата на средствата од законот за финансирање на политичките партии се затвора сметката. За посебна што се отвора за време на избори и вие немате право повеќе од ниту еден извор да ги надоместувате тие средства. Според тоа јасно е прави кривично дело, а во законот пишува дека одговорното лице ќе се казни до 5.000 евра. Каде е политичката одговорност тука на председателот на политичката партија? Нити имаат намера да ги вратат, нити ќе кажат од каде се тие средства. Конечно, и само кусо за овој закон, за кој што дебатираме, за мене совршено јасно е дека власта си создава само уште една дополнителна алатка за пресметка со политичките неистомисленици. Ова нема врска ни со правна држава, ни со процесот на прочистување и така натаму, све беше добро од Жарко кажано и пресудата на Уставниот суд и така натаму. Значи нема никаква друга смисла и измисли една нова категорија функционери, така наречени олигарци. Тоа не е случајно, затоа што власта се соочува со сериозни економски, финансиски проблеми. Видите, само на вчерашната дебата во собранието веќе имате сериозни развидувања меѓу партнерите во власт. Дуи, да речеме, околу зафаќањето на некои средства од приватните пензиски фондови и не се согласува, но министерот за финансии предлогот го доставил до собранието. Значи, станува збор за јасна, транспарентна желба на власта да допре до финансиите на богатите луѓе во Република Македонија и да трансформира што може повеќе на страната на оваа страна. Значи, не случајно не дозволуваат малите акционери да бидат соопштени на јавноста, ама сите овие олигарси кои што на овој или на овој, така наречени на овој или на оној начин стекнале имот, капитал во периодот на транзицијата,
тие веќе ќе бидат лустрирани. Прво не знам што ќе прават, дали ќе ги сменуваат од како собственици тие се газди, што можат објективно според правната држава да направат, но имат можност да ги посрамотат. И конечно една страшна нелогичност, ако да речеме смислата е да се лустрираат соработниците на комунистичкиот режим, дали комунистичкиот режим траел до 2006 година. Бидејќи Груевски вели дека тие се сега притаени во институциите на државата и тие мора да ги откријат заради граѓаните, да ги охрабрат сите граѓани да станат отворени, јавни, транспарентни и така натаму и така натаму. Значи само ќе ве замолам ако може да привршувате, па ако нема повеќе дискутанти, може повторно да се навратиме на вас. Извинете што ве прекинав. Завршив, тоа беше последното, затоа реков последната реченица околу законот, еве тука прекинувам. Извинете уште еднаш. Значи, втор за збор се јави Александар Спасов, па потоа ви. Благодарам. Да се представам, јас сум Александар Спасов, асистент на правниот факултет во Скопје и програмски менеджер во Прогрес Институтот за социјалдемократија. Сосема накратко, не би сакал да се повторувам. Мислам дека уште и кога почна да се спроведува првиот закон, законот за определување на дополнителен услов за вршење на јавна функција, токму во оваа сала беше организирана една голема дискусија тогаш од Германската фондација за меѓународна правна соработка и фондацијата Фридрих Еберт во Македонија, на која што експерти од Сојузна република Германија и од Чешката република кои учествувале во процесот на лустрација и справување со комунистичкото минато, а колку и да го осудуваме системот во поранешна Југославија и Република Македонија како дел од Федерацијата, сепак овие земји мораме да признаеме дека има многу погорко искуство. Ако ние имавме условно некој либерален комунизам, тие системот го спроведоа, сталинистичкиот систем го спроведоа до крај. Самите тие кои беа жртви на делувањето на тајните, комунистичките тајни служби, предупредија на многуте горки искуства кои произлегоа од спроведувањето на процесот на лустрација, кој што да не заборавиме во Чешката република започна веднаш после промените од 1989 година, а во поранешната Германска демократска република, која што престана да постои, односно пристапи кон правниот и политичкиот систем на Сојузна република Германија, практично започна директно да се применува демократскиот правен поредок на Сојузна република Германија. Беше укинат претходниот авторитарен недемократски правен поредок на поранешната ДДР. Генерално се посочија на три проблеми и тогаш имавме проблем со присуство на пратениците, бидејќи истото парламентарно мнозинство беше и тогаш. Се посочија три основни проблеми кои овдека беа кажани. Јас само ги сумирав во правни, политички и технички проблеми, при што кај правните проблеми особено беше истакната проблемот на ретроактивното важење, проблемот на правната сигурност и на некој начин создавање сега жртви на жртвите. Значи, сега не сакајки од агентите на државната сигурност, пресметувајќи се со нив ќе направиме нови жртви на жртвите кои некогаш во некоја условна промена на овој систем би се прикажувале како нови жртви на системот, а не е идејата на лустрацијата да создава жртви. Второ, во однос на техничките проблеми, тука проблемот беше споменат, проблемот со веродостојноста на архивите. Во Република Македонија процесот формално започна 2007 година, ефективно започна комисијата со работа 2009 година. На 18-тиот на полнолетството на државата ние почнавме да ги вадиме архивите од поранешниот систем. А цело време тие архиви, додека не беа преселени во архивот на Македонија, беа во собственост на поранешната служба за државна безбедност, сега управата за безбедност и контраразузнавање. Колку министри се сменија, колку политички гарнитури се сменија и кој е тој што ќе гарантира дека не беа дополнувани досијата, менувани досијата и користени за политичка употреба. И конечно во однос на политичките проблеми и самата идеја на процесот на лустрација, за жал, од почетокот една убава иницијатива се искривоколчи со желбата да се прошири полето на политичка, малку Уелбековски да наставам, се прошири полето на политичката борба. Сега се пресели од легитимната демократска арена кон пресметувањето, нели, со старите арени, како што истакна професорот Каледжиев, сега и нели олигарсите влегувајќи во таа арена. Сосема јасна е идејата, една политичка елита да замени друга политичка елита, што не е проблем,
меѓутоа не надвор од институциите на демократскиот поредок. И конечно, една германска активистка за човекови права, која се спротивеше на инсистирањето на Сојузна република Германија дека правно ќе се справи со проблемите од комунистичкото минато, извика: баравме правда, а добивме правна држава. Ама никој во Сојузна република Германија покрај овој оправдан лелек на активистите за човекови права, дека навистина добија правна држава и долги процеси, кои на крајот завршија само со пресуди против оние кои што граничари, кои што пукале врз бегалците од источна во западна Германија, не се дрзна да каже дека сега сите соработници на Штази ќе земеме ќе ги обесиме на плоштадот на Републиката во Источен Берлин затоа што биле соработници на Штази без водење на судски процеси. Така што мислам дека најголемиот проблем на лустрацијата во Македонија е што од старт имаше зла намера и тогаш во таа прилика истакнав и сега ќе истакнам, за жал, ќе речем за жал и со длабоко извинување кон жртвите на лустрацијата, мислам дека после 18 години, со сега повеќе од 20 години, подобро овој процес може би и никогаш да не се започнува, оти за жал кај нас се искривоколчуваат процесите и на крај ќе создадеме нови жртви, а најмалку што сакаме е да правиме херои од соработниците и кодошите на поранешните комунистички тајни служби. Не нив да ги величаме, а со овој процес на крај од нив ќе создадеме херои. Жал ми се страф ми дека на крајот тие ќе испаднат жртви на жртвите, а вистинските жртви нема да ја доживеат својата сатисфакција. Благодарам. Ви благодарам, Спасов. Повелете. Ви благодарам. Легитимитетот за да се јавам на дискусија го црпам од тоа што сум мајор на армијата на Република Македонија, вработен во Министерството за одбрана и имам 7 годишно искуство во војно-разузнавачката служба во Република Македонија од 2000 година до 2007 година, од оперативец извршител до носител на реферат и заврши во одделение за хуманите. Бидејќи претпоставувам дека пишувачите на членовите на законот, дискусијата за тоа за предлог законот, се некои мои колеги тамо, се зачудувам на нивната неписменост во пишувањето на самите членови. Прво, споменуваат во една глава овде, пред член 20, дека во Република Македонија има служба. Нема во Република Македонија служба која се занимава со безбедност и разузнавање. Во Република Македонија има управа, што не е служба, има напишано овде војна служба за безбедност и разузнавање, лажат, тоа е сектор, и има агенција. Значи, Република Македонија денес нема служба. Република Македонија последната служба што ја имала е службата за државна безбедност, која е укината 95 година со членот 45 од Агенцијата за разузнавање. Крај на приказната. Втората работа. Исто така, тие мои колеги тамо пишуваат дека ќе ги третираат граѓаните на Република Македонија од државната безбедност и цивилните армиските органи како таен соработник, оперативна врска или таен информатор. Повторно неписменост и тоа класична од нивна страна. Во прописи е пропишано. Во прописи кои се уште се важни и јас сакам да разговарам за нив во последната дискусија која ќе се работи за службите. Дефинирано е што значи соработник. Нема таен соработник. Во пропис е дефинирано, подпишано од професорот Владо Поповски во улога на министер за одбрана. Таен соработник нема, има соработник. Сега соработникот може да биде информатор јавно и не знам што таму сега да не бидам во улога на едукативец на тие колеги. Значи нема таен соработник, а има резидент. Тоа, господине, вие што ги спомнувате агенти, исто нема во Македонија дефиниран агент. Има, значи, друга дефиниција, тоа е соработникот. И таен информатор. А има оперативна врска, да, точно. Значи, од 3 категории изнесени, 2 погрешни. Што е за мене представува голем проблем, затоа што во досието кој се води за соработник се пишува неговата категоризација, односно согласно степенувањето. Дали е соработник, дали е информатор, дали е оперативна врска. И сето се тоа сериозни дефиниции, затоа што оперативецот кога работи, тој работи согласно прописи некои. Не се тие луѓе што измислуваат или создаваат. И би нафрли уште една работа. Ние зборуваме за лустрација на граѓаните, функционерите. Законот од 84 година, ако се сеќавате, јас сум 71, па така да читав во архивите тамо, дефинира дека функционерот во службата за државна безбедност е тој што ги определува правилата на работите, одлучува и сите тие работи.
Во војската е поинаку. Војската доби закон 92 година. Тој е првиот закон со кој што Република Македонија во завршните одредби ги исклучи сите дотогашни закони. Значи 92 година е прв закон каде што безбедноста, одбраната, тоа не е случај со Министерството за внатрешни работи. Тие го презема и правеа измени и дополни на законите од СФРЈ. Сега да не ми се наутат колегите од МВР, па повторно тој престиж. Ние армија, војска, па тие полиција кои сме во она, ама во моментов војската ја води полицијата. Мене ми е жал што тие колеги в канцеларија седеа со мене, вакви глупости пишуваат, изгледа толку им е нивната. Да не навлегувам натаму клевета, можам да заработам. Ви благодарам на вниманието. Ви благодарам. Да, дури да се употребува нели таков термин како органите на државна безбедност, како заеднички, неопходно е да се дефинира нели што све тука би влегло, што се би подразбира овој термин, што не е случај со предлог законот. На ниту едно место тоа не е дефинирано, освен што членот 20 кажува кои органи ќе треба да соработуваат со комисијата, меѓутоа да, токму тоа што го зборите, да. Дали има други дискутанти? Не ве гледам од овде, професор, ќе повелате. Кои што беа кажани, благодарам, од дискутантите. Значи, прво, многу ми се бенди се тоа што беа спомнати жртвите. Дефинитивно во законот жртвите не се спомнуваат и во ниту еден момент жртвите не успеа во Република Македонија да добијат ни шанса за рехабилитација. Меѓутоа, јас би сакала два збора да кажам за другиот вид на жртви, оние невидливите жртви кои што повторно сега ќе бидат виктимизирани. Имено, меѓу тие кои што се нарекуваат тајни информатори, јавни информатори, луѓе од кои што се добивани информации и слично, многу често се наоѓаат всушност жртви на претходниот систем, односно луѓе кои што на овој или оној начин биле принудени, биле уценети да мораат да дадат одредени информации. И автоматски ние всушност ја продолжуваме виктимизацијата и јас не знам на каков начин можеме да го оправдаме тоа, заради тоа што никој нигдека во работата на комисијата и во рамките на законот не спомнува на кој начин ќе направиме евентуално разграничување меѓу луѓето кои што од идеолошки причини навистина ги давале тие информации, од оние луѓе кои што биле под притисок и затоа ги дале информациите. И вториот елемент кој што дефинитивно сметам дека треба одново и одново да го ставаме на маса за расправа е тоа што е она што ние сакаме да го адресираме со овој закон. Дали кодошењето, во наводници кажано, информирањето, или пак она што е последица од тоа информирање, односно самото дело. Што ни е дело заради кое што ние сакаме да ги осудиме, да ги ставиме на тапет луѓето, да ги објавиме нивните имиња и слично. Мене ми е многу проблематично што никако од законот не произлегува дека во секој момент мора да се испитува, и овдека многу убаво беше тоа подцртано, да се испитува дали од тоа информирање имало некаква штета, дали има вистина прекршување на човековите права, во што се состои тоа прекршување, бидејќи и во резолуцијата и во сите други меѓународни акти многу јасно вика големи прекршувања на човековите права. Големи, луѓе, мислам, може да има милион ситни работи кои што се случувале во одреден систем и ние нема да се оптеретиме, нема да влезиме во таа кал да ги расчистуваме тие ситни работи, туку оние кои што довеле до тоа тој систем да биде идентификуван како недемократски, а тоа се големите прекршувања на човекови права кои што тогаш не можеле да бидат адресирани. И трето кое што нигдека не се поставува како прашање, а во неколку наврети во рамките на Советот на Европа се расправа за тоа,
е проблемот на лустрацијата на луѓето кои што се дел од пасивното избирачко право. Значи, градоначалници, парламентарци, председателот на државата, советници во општините. На тој начин, всушност, се става шапа на уште една одредба од Уставот, а тоа е слободата на изборот. Нигдека во Уставот и нигдека во нашите документи нема ограничување за тоа кого можам јас да го изберам. На овој начин, всушност, преку делувањето на една комисија ми ставаат мене граници, политички граници за кого јас можам да гласам. Значи, да, функционери кои што се именувани во ред, меѓутоа како може мене некој да ми каже, како може на таков начин да ми ограничи едно од базичните човекови права, а тоа е правото на избор, со тоа што ми ги исфрла од листите на кандидати овие луѓе. Благодарам многу. Благодарам и јас, професорка. Професора Данилов Фрчковски се јавите за збор, така повелете. Благодарам, честитки за организаторите на собирот, е во втор пат релевантна дискусија околу законот. Јас сакам да ви посочам и да се посочам на еден друг аспект на улогата во општествената стварност кој овој закон ја прави. Именно овој закон, по моје мислење, е закон вододелница на јасно, недвосмислено рушење на уставниот поредок на Република Македонија, и тоа го прави на начин на кој ние досега не сме го доживееле. Ја сме имале скандали околу спроведување на уставните одлуки, но не на вака јасен, недвосмислен начин, после кој преседан, ние не можеме да зборуваме за правна известност, ниту за хиерархија на актите во Република Македонија. Вовлекување во дебата за детали од законот, а голтање на овој првичен елемент е можеби најголемата опасност, и кога јас би бил на позицијата на владата, јас би влегол во ваква дебата и би прифатил опозиционите или стручни коментари на законот, одржувајќи ова основна неуставност на истиот. Тоа би била именно опасна стратегија. Основната работа е што законот делегитимен и неуставен во основа. Понатака дебатата може да се отвори околу негово подобрување, но што со тоа? Дали ако тој остане таков подобре во деталите, ќе заврши работа. Многу е важно, повторам, дека Уставниот суд всушност го толкува Уставот, како и да завртите, каков и да е Уставниот суд и каков и да е неговиот состав, и какви етикети тој во меѓувреме да примил, и преку тоа толкување практично ние живееме тоа што е Уставот во праксата на политичката и правна пракса во Република Македонија. Што значи, рушење на неговите одлуки ја руши хиерархијата и не можеме понатака да зборуваме за правна држава. Не може малку да ја руши и не може, како што не може некој да биде малку бремен. Дека јасно и свесно се крши Уставот, зборува се фактот што не само сме имале ситуации кога остварувањето на уставната одлука била во конфузија, кој е надлежен да оствари. Тоа сме имале. Бидејќи тоа не се решава ни со деловникот, ни со други закони, има само една кривична одредба за неостварување судски одлуки. Но не сме имале вака јасно, со предлог на нов закон, недвосмислено стоење на позиција на кршење на Уставот. Према тоа, предлагачите со новиот закон ја потврдуваат недвосмислено темата дека нивната намера е истиот да го срушат. И ништо да не остават надвор од, како важен политички факт, од голата политичка волја на гарнитурата која владее, каква и да е. Значи, ние имаме една ситуација практично предлиберална, предграѓанска, кога политичката волја и силата на еден друг начин се единствен суверен факт. Тоа е страшната последица од овој закон. Тоа е страхобалната последица, не деталите околу неговата понатамошна писменост или неписменост. Инаку, тука се отвараат сега следните две прашања. Дали постои, дали ќе покренеме било каква процедура за заштита на уставноста, односно за остварување на уставните одлуки сега преку тој аспект, дали постои процедура за кривично гонење на оние што свесно не остваруваат судски одлуки, согласно одредбата од Кривичниот законник. И второ,
што е една тема сериозна за расправа, и второ, го отвара генерално делегитимираноста на законот кој не е во согласно со уставот, по логика на уставноста, го активира правото на отпор. Тоа е абецеда во либералните општества. Правото на отпор е базирано, или на бунт, ако сакате од русово времето, е базирано врз таа пореметеност на хиерархијата на важење законите, начело со уставот. Значи, тоа го отвара можноста за постапки, правни и политика на целосно неостварување или непочитување на така донесениот закон. Исто така сериозна дебата. Позицијата на предлагачите, само би упатил, и тоа би го поврзал со една пракса која не се случува кај меѓународните агенции. Користат се повеќе и повеќе државните органи фалсификување на податоци. Или, кратко да кажам, како да кажам, ако не лажење. Значи, во извештаите на СИПИТИ, во извештаите на НЕКРИ, државните органи даваат податоци кои се лажни, како африканските земји тоа го правеле. Не европски земји. Например, даваат податоци дека ќе се гради дел од притворот или е изграден веќе. И сега доаѓа комисија од СИПИТИ, да речеме, против тортура, и гледа дека тоа не е воопшто направено. Че ни лажат во податоците давани до европските монитори. Тоа се случува и со предлагачите на законот. Фалсификуваат факт дека е тоа согласно со резолуцијата на Советот на Европа, која упатува на пролонгирање, на можното пролонгирање на терминот на законот. Тоа не е така во резолуцијата, таа упатува во такви случаи, јас малку пишував за тоа да не се повторувам. И второ, упатува на фактот дека законот инспириран од некакви амандмани на некој пратеник, на пратеник од Европскиот парламент кој дал некакви сугестии околу законот, и законот се инспирира од неговата дискусија и амандмани, надвор од одлуката на Уставниот поредок и Уставниот суд. И го прави дебатата на тој парламентарец во Советот Европа го прави порелевантен од Уставниот суд. И тоа јавно го кажува во образложението. Добро, да не должам сега за предлагачите, имаме формален предлог да завршиме тука. Са позицијата на комисијата уште, сега јас ке влезам пак со онаа ограда, дека правам безчестие на начин што расправам за детали од законот кој не е уставен. И се чувствувам нелагодно, но сакам да го споменам тоа. Позицијата на комисијата сега е наново засилена. Меѓутоа, наместо да биде понезависна, комисијата ја права целосно диаболична сега. Замислете, комисијата веќе не ги дефинира или верификува фактите, колку и сега да е тоа спорно што се факти, дали имаме ние веродостојни архиви и така натака, тоа све стои, али верификување на факти е една активност. Сега, меѓутоа, таа комисија истражува. Знаете што значи истражување? Истражување значи, во науката, да појдете од фактите. Вие поаѓате од фактите, но нужно не мора да застанете зад нив. Напротив, менторите ќе ви кажат дека вие ќе ви го одбијат трудот ако се базира само врз фактите. Рече, тоа е недоволно. Ти мораш да истражуваш. Значи, истражувањето нужно подразбира департација од фактите, одење понатака во конструкција на тези. Тие може да бидат засновани на фактите, помалку или повеќе, и така натака се испитуваат, али истражувачка комисија и истражувачки персонал треба да има капацитет да истражува. Значи, да има образование. Сега комисијата прво од тој аспект не е квалификувана, не може да истражува. А второ, истражувањето е дајдено всушност со намера таа да конструира она што го направија во еден случај кога без досие конструираа соработник. И сега тоа го легитимира со работата, со закон. Значи, целиот процес е не мала фидес, како викаат правниците, него има диаболичка димензија. И тука ќе застанам. Благодарам. Ви благодарам. Ние овде на масата се договоривме дека нема сега да даваме некои завршни забелешки или заклучоци на оваа сесија. Ќе имаме 15 минути пауза и се надеваме дека меѓу другото и тоа ќе ве испровоцира да останете и понатака дел од ова дебата. Значи, повелете на кафе пауза до 12:05. Ви благодарам.